Адаптација е својство на живите организми, кое им помага да опстанат во нивната средина. Растенијата и животните мора да се прилагодат, бидејќи меѓусебно се во конкуренција за ресурсите во нивната средина, за да може успешно да живеат во нивните природни живеалишта. Некои видови на прилагодување им помагаат на организмите да не бидат изедени, да се сокријат, да ја контролираат својата телесна температура или да спречат загуба на вода. Доколку е адаптиран, живиот организам има поголеми шанси за опстанок во неговата животна средина. Поларните мечки се добро адаптирани животни, со многубројни адаптации за опстанок на Арктикот. Белото крзно ги камуфлира во снегот, правејќи ги многу тешко забележливи. Имаат дебел слој на масти и крзно, кои што ги изолираат од ладното време. Нивното крзно е мрсно и се суши брзо по пливањето. Тие имаат широки стапала, со што ја распоредуваат својата тежина на мразот и го зголемуваат триењето со подлогата. Исто така, само мала површина во однос на нивното големо тело е во допир со снежната подлога, што го минимизира губењето на топлина. Уште еден интересен пример на адаптација е крзното на поларниот зајак, чија што боја на крзно се менува. Таа е бела во зима, за да го сокрие зајакот во снегот, и кафена во лето, за да го камуфлира во тревата. Запомнете, начинот на кој што живите организми се адаптираат зависи од тоа за што тие меѓусебно се натпреваруваат и како тоа би им помогнало за да преживеат во нивната околина.